Studio 7 Production. Добро вечер, драги гости. И добро дојдовте во ова роденденска веселба. Во името на газда Доан и газарицата Мирона, ви посакуваме да си имате добра забава со сите нас и секој да си дочека во своите куќи. А за вас вечерва ќе ве забавува оркестарот на Рамбо, Сал Клепач и јас Ферди. Исто така, 7 Production. Значи, драги гости, дојде и тој момент да ги пречекаме таткото Доан, мајката Мирона со принцезата Гулцум. Еден аплауз ве молиме! Thank you.
Еден аплауз ве молиме. А ние ќе отвориме оваа веселба со дедото Хусамедин. Значи игра дедото Хусамедин. Студио 7 Production. Добро вечер, драги гости, добро дојдовте. И вие да дочекате од вашите деца, како што јас пречекав од нук па нука. Нека се здрави живи и вие да сте здрави живи, фала Богу што дојдовте. На место мене ќе игра човечка. Значи игра дедото Севим и бабата Сума.
Значи, драги гости, ние одиме понатака, а сега е на ред да заигра дедото Елвис, бабата Мубера, а ороте ке го изигра Мирона. Значи, дедото Елвис и бабата Мубера од Германија, а орото ке го изигра кергата Мирона. А исто така голем поздрав до Швајцарија од фамилијата.
Сега е на ред да заигра таткото Доан и мајката Мирона. Гира. Жука, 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 жука. Тега, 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 тега. Жука. Ек диве багена ту, тај замрзи нена ту, прво фали нена ту, после пајрабена ту. Ек диве ту ја шукар, тај задана сајаве, критика дена ту, ако пири нена ту. Жука, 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 жука.
Понатага, а сега е на ред да заигра Алата Гюльсен од Германија. Значи играт Алата Гюльсен. Гюльсен од Германија. Малу побрзо. Родила се мала,
Așa, bravo! Pita ce se zvaco, cia e ta curița. Pice ona meni najlepša. Pita ce se zvaco, cia e ta curița. Tatine su oči, mamine ustnice. Ti si naše prvo čedo, moja golubice. Da mi bude zdrava, živa i veselja. To ti tata želi od srca. Da mi bude zdrava, živa i veselja. To ti tata želi od srca. Idemo samo za Germanija, jaša? Očima moji, ti si divan svet. U rukama mojim, san je ceo svet. Od Boga si data, moja srećice. Sad kad tebe imam, ko da imam svet. Od Boga si data, naše prvo čedo, moja golubice. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Așa vechi ne place așa, irem o Germania! Sa, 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 so, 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 aha, sa, aha, sa! Irem o samo za Grișe! Sa, ha, sa, sa, ra, ha, ha. А ние продолжуваме понатага, а сега е на ред да изигра сестрата Семра и зето Денис. А на место нив ќе изиграт Нафи и Амин. Еден, два, тест, сеј. Oh, there's a set of men hanging
Nici ne mi buca, hei, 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 bene zoma era. А сега, драги гости, ќе заигра сестрата Сермин и зетот Пајтим. Значи, играт сестрата Сермин и зетот Пајтим. Mai e bucrana dunia,
cad și-a duet pasuria, se cușca se măr de mărca. Продолжуваме понатака, а сега е на ред да заигра Стрината Рабија. Значи играт Стрината Рабија. Studio 7 Production. Значи одиме понатака, драги гости, а сега е на ред да заигра Стрикото Ерхан Рамбо и Стрината Гюрчен. Thank you.
Iașa, Verambo, Iașa. Iașa! Thank you.
на здравие. Значи, драги гости, ние одиме понатака. А сега е на ред да заигра Алата Есенгюл и Тетинот Ферди. А урото ќе го заигра Дарко и Јаднан, синовите. Yeah.
Studio 7 Production.